Еве, денес се на крај градежните активности овде во улицата во Нова Мала, една од улиците која беше ветена пред граѓаните за оваа градежна сезона, за жителите на населено место Нова Мала. Ова улица е во должина од околу 400 метри, инаку освен коловозната лента во ширина од 4 метри, покрај самата улица имаме изградено и канал во ширина од 1 метар заради одбоднување, односно одведување на атмосферските води за заштита на самата улица, а покрај тоа имаме и изградба на пешачка патека, односно тротуари во широчина од половина до 1 метар во зависност од просторот кој ни се дозволува. Купната инвестиција за оваа улица овде е 5 милиона и 200 илјади денари. Изведувач е фирмата Универзал Градба, инако се работи за средства кои се подзаем од Светска банка преку програмата за подобрување на општински услуги преку Министерството за финансии. Очекуваме овие денови да привршат и другите градежни активности кои ги имаме овде, односно поставување на ивичнаци заради заштита на самиот пат. А инаку, паралелно со оваа улица се работи и улицата во населено место Пиперево, за која очекуваме дека до почетокот на идниот месец, односно до 1 август, сите градежни активности на овие две улици да бидат завршени.